Со сегашниот состав на судии и обвинители, правдата е невозможна, изјави денеска премиерот Христијан Мицкоски, најавувајќи брзи промени во оваа сфера. Но со овие судии и обвинители, ќе повторам, да не бидам погрешно сфатен, неколкумина кои што се последниот бастион во одбрана на поранешната влада на СДСМ и ДУИ, правдата е невозможна. Затоа после локалните избори ќе ги најдеме сите правни механизми, без разлика какви да се критиките, без разлика какви да се критиките, мора да имаме обвинители кои што обвинуваат и судии кои што судат според закон и устав. Темата обвинители и судии повторно се актуелизира откако вчера во Штип Мицкоски изјави дека обвинителите и судиите имаат енормни плати, а правда нема. Основната суштина е зголемување на буџетот, од кој што директно ќе имплицира зголемување на платите на обвинителите и судиите, кои што имаат рейтинг од 2%, а се бара зголемување на платите за судиите од, односно буџетот нивен, кој што би бил сега 0,8% од БДП, а за обвинителите 0,5% од БДП. И секогаш чувствувам некаква мачнина, бидејќи тие и овие сега плати што ги зимаат не ги заслужуваат, имајќи предвид вакви судски одлуки. Мицкоски напомена и дека поголема плата заслужува администрацијата во обвинителството и судството, бидејќи платите таму навистина се мали, а соодносот помеѓу нив и судиите и обвинителите е до седум пати.